Достапноста на здравствените услуги до секој граѓанин во државата е еден од врвните приоритети на Министерството за здравство. Токму во таа насока изминатите три години успешно го реализираме проектот Домашна визита, кој има широк опфат низ целата држава, како во урбаните, така и во руралните средини. Како што знаете, со овој проект овозможивме патронажните тимови од сите здравствени домови да ги посетуваат граѓаните во нивните домови, со посебен акцент на постари и изнамоштени лица, како и лица на кои пристапот до амбулантите им е отежнат, поради далечината на местото на живење или пак поради природата на самото заболување кое што го има. Станува збор за еден голем проект во областта на превентивата, со кој што се овозможуваат превентивни прегледи на голем број на граѓани во различни целни групи. Дозволете ми денеска да информирам дека во рамки на овој проект до сега се прегледани вкупно 250.000 граѓани. Односно, со заклучно со минатата недела, беше прегледани 250.000-тиот пациент или граѓанин низ целата држава, кое што е направено од страна на тимови кои што се дел од здравствените домови. Инаку во овој проект се вклучени вкупно 300 тима или патронажни тимови кои што се дел од здравствените домови во државата. Во моментов се спроведува седмиот циклус на домашна визита во рамки на кој се посетуваат пензионерите и тоа почнувајќи од највозрасните лица во оваа категорија. Седмиот циклус започна во месец септември 2015 и се уште е во тек и само во рамки на овој седми циклус до сега се прегледани 170.120 лица, меѓу кои само во районот на здравствен дом Скопје се посетени околу 26.000 лица. Инако, во предходните циклуси опфативме повеќе различни категории на лица кои имаат потреба од вакви прегледи во своите домови, меѓу кои повозрасни и изнемоштени лица, лица со хронични заболувања, според диагнозите евидентирани во системот Мој термин, и тоа лица со кардиоваскуларни заболувања, хронични респираторни заболувања, диабет и така натаму. Лица со посебни потреби, овој циклус е реализиран во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Лица корисници на правото од социјална заштита, лица со инвалидност, лица со потешкоти во движењето, работно неспособни лица и лица кои примаат надомест за туѓа нега. Исто така во рамки на овој проект во предходните циклуси беа прегледани лица со болести на рметот и костозглобниот систем кои примаат и надоместок за туѓа нега, како и лица од рурални и потешко достапни населени места. Во текот на реализацијата на проектот во неколку случаи се детектирани пациенти со многу високи вредности на шеќер во крвта, при што веднаш се повикува итна медицинска помош, а пациентите се транспортираат во најблиската болница со цел на времено информирање. Во реонот на здравственом Скопје најчести диагнози кои ги детектирале патронажните тимови се кардиоваскуларните заболувања, за кои на пациентите им биле дадени совети за практикување на здрави стилови на живот. Во реонот на здравствен дом Охрид се посетуваат општините и Охрид и Дебарца, каде што само во руралните области се посетуваат над 30 села. Највозрасен пациент кој бил посетен во едно од руралните населени места имал 90 години. Во овој реон може да се издвои еден исклучително позитивен пример на спасен човечки живот. Имено при посета од патронажната служба кај една повозрасна пациентка било констатиран многу висок притисок над 220, а при разговор со семејството било констатирано дека пациентката извесно време има и бубрежна инсуфисиенција, по што веднаш била повикана итна медицинска помош, реагирано и на тој начин спасен човечкиот живот. Во реонот на Крива Паланка, највозрасниот пациент кој редовно е посетуван од патронажните служби е 93 годишен граѓанин. Во реонот на Прилеп, во изминатиот период е забележан с голем број на лица со респираторни проблеми, кои не обрнале внимание дека се работи за заболување, сметајќи дека е состојба предизвикана од временски прилики, па затоа овие лица веднаш се упатени да се јават кај матичните лекари. Генерално со проектот овозможуваме повозрасните лица да направат контролен преглед на крвниот притисок или нивото на шеќер во крвта во домашни услови, без да треба да се оптоваруваат или да се упатуваат до нивните матични лекари или до најблиските здравствени установи. На крајот сакам да потсетам дека овој проект се спроведува во согласност со препораките на Светската здравствена организација и тоа како широка акција за превентивни здравствени прегледи со цел зголемување на грижата за постарите лица, изнамоштените лица и унапредување на достапноста на здравствената заштита до оваа категорија на граѓани. Станува збор за многу мокна алатка, за еден мокен превентивен проект со кој што се овозможуваат превентивни прегледи на лица од различни категории. Министерството за здравство ќе продолжи и во наредниот период со овој проект,
се до завршување на овој седми циклус, пошто ќе се отпочне нов осми циклус на проектот домашна визита. Со овој проект превентивно се вршат превентивни прегледи, доколку се детектираат определени здравствени состојби, веднаш пациентите се упатуваат до најблиската здравствена установа.